Ниту вода, ниту дануците, ниту скапите ѓубрива им се рамни на прекупците. Тие се клучни за земјоделската сиромаштија и од нивниот грб новата влада нив веднаш мора да ги демонтира. Вели Ѓорги Каракашев од Националната земјоделска мрежа. Значи, ние како Национална земјоделска мрежа имаме укажаната, значи, девијантна појава, која имаме моментално не од сега и од порано во конкретно во Агрород. Најголемиот дел, значи, од приходот, од печалбата го взимаат трговците. Тоа им го возможува, значи, законската регулатива и отсутството на институциите кои треба, значи, да делуват до тој план. На кој начин тоа треба да се направи? Хитно и приоритетно треба да се зафати, значи, со решавање, со системско решавање на овој проблем, значи, од фаза на производство, каде и тука имаме многу големи трошоци, да речеме, и тука се стават големи маржи од дело на препроматериали, па се до дело на овие речи откупните цени. Значи, тоа мора да се уреди со некоја законска регулатива и да седнеме заедно, да ги усогласиме ставовето, така да тие пропорции, односно, да припаднат повише кај земјоделците, а помалку кај трговците. Прекупувачите, односно трговците, најчесто на грбот на земјоделците профитираат повеќе кратно. Зелените пазари се многу малци, тие што ги има, ги работат оние прекупциве. А во суштина прекупците, ако ја земат во глобала каракиром со 30 денари домато, пиперките или без разлика кој производ од земјоделскиот карактер, значи они ги продават некаде со 100 до 150% повисока цена.